Министерот за здравство Венко Филипче вели дека со отварањето на границите во Македонија не се очекува некоја значителна голема бројка на заразени од ковид-19. Тој вели дека Македонија последна ги отвори границите и дека еден од најголемите ризици за оптеретување на здравствениот систем се пациентите кои произлегуваат од локална трансмисија. Некое значено зголемување епидемиолозите не очекуваат, заради тоа што еден од најголемите ризици за оптеретување на здравствениот систем сепак се пациентите кои што произлегуваат од локалната трансмисија, како што има во овој момент. Ние сме една од последните земји во регионот која што ги отвора границите. Знаете, мора да научиме сите ние, граѓаните, пред се, дека треба да се живее со овие превентивни мерки, да се носи маска, да се одржува физичка дистанца. Тоа се единствени принципи врз основа на кои што се темелат сите препораки и мерки, не само кај нас, насекаде во светот. Тоа е новиот начин на функционирање, тоа е новиот начин на живот. На новинарско прашање кога ќе се отворат детските градинки, министерот Филипче одговори дека е сѐ уште прерано. Протокол како протокол е спремен, меѓутоа сега во овој момент сметаме дека е сѐ уште рано да се отворат градинките, заради тоа што децата се преносители на вирусот, може да го пренесат од едно на друго дете, а да се носители од членови на своите семејства. Така да, за отворање на градинките е сѐ уште рано. Училиштата и градинките во државата се затворија во средината на месец март, а образовниот процес до крајот на учебната година се одвиваше преку онлајн настава.